Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија У2. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски во Париз се сретна со генералната директорка на УНЕСКО Ирина Бокова, на која ги предочи проблемите со кои се соочува Охрид, а се поврзани со функционирањето на колекторскиот систем. Ова е прва средба која ја остварил кој било досега градоначалник на Охрид, откако е ставен Охрид и езерото на листата на заштитени природни и културни богатства на УНЕСКО. Средбата се оствари на барање на градоначалникот Никола Бакрачевски. Во ексклузивна изјава за У2 телевизија, веднаш по враќањето од Париз, градоначалникот Бакрачевски вели дека Бокова ја изразила незината спремност и јасна определба за лично залагање и лобирање кај одредени моќни меѓународни финансиски институции, пред се и Светска банка, со цел решавање на едно значајно прашање за Охрид. Причината за закажување на средбата произлезе од наша иницијатива за закажување една средба на највисоко можно ниво. Така да главна тема на разговорите и со директорката на дивизијата за наследство при УНЕСКО и на Центарот за светско културно наследство Мечил Розлер, меѓутоа и во разговорите со генералниот директор на УНЕСКО, госпоѓа Ирина Бокова, секако беше можностите за изнаоѓање на финансиски средства за реконструкција, односно рехабилитација и надградба на колекторскиот систем на езерото, кој што согласно двете студии на Јапонската агенција за меѓународна соработка JICA, кои што беа изведени во изминатите 4 години, едната студија за оштетување на системот и другата студија за рехабилитација и надградба на системот, покажува дека зачувување, односно рехабилитацијата на системот е од фундаментално, односно суштествено значење за зачувување на чистотата на водата на Охридското езеро, кое што знаете дека од 1979, односно од 1980 година е на листата на градови на кои што имаат заштитено и културно и природно наследство на УНЕСКО, и како понесени од тие наводи во JICA студијата, односно во дете студии во JICA, на моја лична иницијатива и преку искористување на наши приватни канали, успеавме да организираме средба на највисоко можно ниво со генералниот директор на УНЕСКО, со госпоѓа Ирина Бокова, на кој што можам нескромно да кажам дека бевме многу срдечно примени, на кој што ги изнесовме нашите ставови, нашите гледишта околу потребата за рехабилитација и надградба на колекторскиот систем, кој што повторно ќе кажам е приоритет, врвен приоритет не само на локалната самоуправа и треба да биде врвен приоритет во инфраструктурата и на владата на Република Македонија, меѓутоа воедно, сакавме да алармираме дека сепак Охридско езеро не и припаѓа само на Република Македонија, туку припаѓа на пошироската светска заедница и како таква треба да има еден посериозен и поодговорен однос кон заштитата на ова езеро. Државната изборна комисија ја почна расправата за последниот приговор на СДСМ за избирачко место во општината Тејарце во 6-та изборна единица. Според приговорот на почетокот на гласањето во таа изборна единица не достигало гласачко ливче со серијски број, а по пребројување тоа ливче е најдено во кутијата. Државната изборна комисија на денешното продолжение на седницата на која расправа за последниот приговор за изборите на 11 декември одлучи на дополнително сослушување да бидат повикани избирачкиот одбор од избирачкото место 2011 во Тејарце, членовите на Обштинската изборна комисија и наблюдувачот од СДСМ, кој ставил забелешка во записникот по гласањето на што е заснован и приговорот. Во седиштето на ДИК се донесени целокупниот доверлив и недоверлив материјал како и дневникот за работа,
ново избирачко место во 6-та изборна единица, а се сослушува членовите на избирачкиот одбор во избирачкото место 2011. СДСМ бара да биде поништено гласањето на ова избирачко место, бидејќи на почетокот на гласањето недостасувало едно гласачко ливче со коченот на кој е впишан серискиот број. При бројењето на гласовите, ливчето е најдено во гласачката кутија. Според членовите на СДСМ, нарушена исто така и тајноста на гласањето, а го нема и записникот број 15 од ова избирачко место. Во врска со предвремените парламентарни избори што се одржа на 11 декември, до Државната изборна комисија пристигна 16 приговори, од кои 8 од движењето БЕСА и исто толку приговори од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. До сега ДИК прифати само еден приговор од движењето БЕСА и поништи гласање на едно избирачко место во Гостивар. Отфрлени се 5 приговори поднесени од коалицијата предводена од СДСМ и 7 од движењето БЕСА. СДСМ пак вчера повлече 2 поднесени приговори. По доставувањето на решенијата до партиите учеснички на предвремените парламентарни избори ќе почне да тече 24-часовниот рок за поднесување тужби до Управниот суд. Судот пак треба да одлучи по тужбите во рок од 48 часа. Пред зградата каде што се наоѓа седиштето на Државната изборна комисија и денеска се собрани граѓани кои протестираат за, како што посочуваат, да спречат да биде одземена волјата на мнозинството гласачи. ВМРО-ДПМН нема да прифати, нема да дозволи кантонизација и редефинирање на државата под било какви услови или околности. Најави лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, кој вечерва се обрати пред на собраниот народ пред седиштето на Државната изборна комисија. Во прогласот кој го донесе извршниот комитет на партијата, стои дека ВМРО-ДПМН е во иднина нема да прифаќа нестандардни или хибридни решенија во било кој сектор доколку истите ги нема во другите земји членки на Европската унија. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски вечерва се обрати пред насобраниот народ пред седиштето на Државната изборна комисија каде го соопшти прогласот што го донесе извршниот комитет на партијата. Државната изборна комисија носи незаконски одлуки со цел изигрување на изборната волја на народот. Работата на ДИК се претвори во пародија. Имаме информации за вмешување на странски представници со цел вршење влијание на некои од членовите на комисијата, а во правец на постизборен инженеринг и фалсификување на изборната волја на граѓаните, рече Груевски. Некои од независните представници на Државната изборна комисија не се независни. Незаконските одлуки на Државната изборна комисија може да ги коригира Управниот суд. Повикуваме да не се врши никаков притисок на Управниот суд од никого. Доколку и Управниот суд подлегне на влијанијата од страна и ги потврди незаконските одлуки на ДИК, и со тоа се одзеде победата на ВМРО, ДПМН и се фалсификува слободно изразената волја на граѓаните на Македонија. ВМРО, ДПМН објавува дека нема да учествува во прегласувањето и нема да ги признае резултатите од тоа. Државата, нагласи Груевски, мора суверено да ги носи одлуките. Некои амбасадори, почнаа премногу да се мешаат во внатрешната политика на земјата. Тоа мора да запре. Остануваме отворени за комуникација со сите амбасадори и представници на други држави, но некои амбасадори кои почнаа премногу да се мешаат во нашата внатрешна политика, мора да престанат да го прават тоа. ВМРО-ДПМН нема да дозволи понатамошно мешање на амбасадори во внатрешно политичките прашања на земјата. И бараме да останат во рамките на своите мандати и овластувања како дипломати.
ВМРО-ДПМН на Војднина нема да прифаќа нестандардни или хибридни решенија во било кој сектор доколку истите ги нема во другите земји членки на Европската унија. ВМРО-ДПМН нема да прифати, нема да дозволи кантонизација и редефинирање на државата под какви било услови и какви било околности, нагласи Груевски. Ќе се бориме за десоросоизација на Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор кој нема да биде под ничија контрола. Ќе се пристапи кон регулирање на областа, на финансирање на фондациите и невладините организации по текот на најнапредните демократии во светот. ВМРО-ДПМН е и историски, и во сегашноста, но и во иднина била и ќе биде прозападно ориентирана партија. Нашата ориентација е членство во Европската унија и НАТО и стратешко пријателство со САД. Темелна вредност на НАТО, ЕУ и САД е демократијата и овој проглас е проглас за заштита на демократијата во Република Македонија, рече лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски вечерва пред граѓаните кои се на собрани пред седиштето на Државната изборна комисија. Одлуката на ДИК за прифаќање на приговорот на БЕСА и поништување на гласањето во избирачкото место 03996/1 и понатаму предизвикува негативни реакции. Денеска со реакција излезе и членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски. Продолжуваат реакциите после одлуката на Државната изборна комисија да го прифати приговор на движењето БЕСА за поништување на гласањето во избирачкото место 03996/1 во Гостивар. По план нево реагираше и членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски, кој на својот Facebook профил напиша: Од сите 200.000 фантоми на СДСМ се потврди само еден, Фатиме Сулеймани, жител на Косово, која ја донеле да гласа за живот на заја во Македонија. Значи, ако си од мала Преспа и гласар за Македонија, тогаш е режим. Но ако си од Косово и гласар за Заев, тогаш е гуглаш демократија. Срамота. Вчера и поранешната членка на Државната изборна комисија Тања Алтанджиева реагираше на одлуката на комисијата за прегласување. Таа барањето на Државната изборна комисија за вештачење подпис на гласач го карактеризира како правен преседан. Значи, оваа одлука, било каква да биде донесена, има собствени политички импликации, затоа што се работи за оспорување или добивање мандат на страната на една или на друга политичка партија. Во тој контекст сметам дека секоја страна што е заинтересирана и на страната на подносителите на приговорите, и на страната на оние што им е загрозен мандатот, значи имаат право да реагираат, меѓутоа затоа пак Државната изборна комисија мора да внимава на последиците од донесувањето на одлуките, во смисла на тоа да внимаваат нивните одлуки да бидат законити со оглед на политичките последици кои што таквите одлуки би можеле да ги предизвикаат. Дека станува збор за незаконска одлука, потврди и поранешниот председател на Државната изборна комисија Александар Новаковски, кој истакна дека Државната изборна комисија немала надлежност да повика графолог за да утврдува дали подписот на граѓанката од Гостивар бил оригинален или не кога бил ставен во избирачкиот список на гласачкото место 03996/1. Барањето графолошко вештачење не е во надлежностите на ДИК. Ако е така, треба да се направат графолошки вештачења на сите гласови. Тука се работи за пропуст на избирачкиот одбор. Ако некој го злоупотребил подписот на гласачката, тогаш е надлежно јавното обвинителство. Основното јавно обвинителство Гостивар по допрен глас веќе оформи предмети за наводите изнесени на седницата на Државната изборна комисија за гласањето на изборното место 03996/1 во Гостивар за тврдење на едно лице дека му било невозможено правото да гласа бидејќи некој претходно гласал во нејзино име. Надлежниот обвинител ги проверува наводите на гласачката во врска со дадените тврдења, односно дали таа била невозможена да гласа затоа што претходно некој во нејзино име се потпишал во избирачкиот список или дали таа претходно сама го реализирала нејзиното право на глас. Предмет на проверка е и дали некој ги употребил нејзините документи со нејзина дозвола, се вели во соопштението од јавното обвинителство. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски вчера оствари средби со амбасадорот на САД во Македонија Джес Бели, како и со европскиот амбасадор и амбасадорот на Норвешка. На средбите станало збор за актуелните случувања во Македонија.
Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски, заедно со партиските функционери Никола Тодоров, Владимир Ѓорчев, Александар Николовски, вчера оствари средба со амбасадорот на САД Джес Бейли. Амбасадорот на САД на средбата се интересирал за неколку прашања, при што на прашањето за плановите за понатамошно коалицирање на ВМРО ДПМН било одговорено дека коалициите ќе зависат покрај од ВМРО ДПМН и од другите политички партии кои покрај одлуката која треба да ја донесат внатре во партиите имаат влијание и од други надворешни фактори. На прашањето на амбасадорот Бейли за какви надворешни фактори станува збор, присутните одговориле дека за тоа немаат овластување да го информираат. На прашањето на амбасадорот Бейли дали во тој поглед може нешто да помогне, било одговорено дека не може да помогне пред се затоа што улогата на амбасадорот е да ја следи состојбата во земјата и да ја информира неговата земја за случувањата. На забелешката на амбасадорот дека досега тој многу помогнал, му била изразена благодарност за тоа. На средбата станало збори за скандалозната одлука на Државната изборна комисија за поништување на избирачкото место број 0396/1 во општина Гостивар и биле објаснети деталите за незаконската одлука на комисијата. Амбасадорот апелирал дека е добро да се смират страстите на луѓето кои протестираат и прашал која ќе е реакцијата на ВМРО ДПМН на одлуките на Државната изборна комисија, на што му било одговорено дека партијата не е во можност во моментот да му одговори на тоа прашање. I had a meeting here with Mr. Gruevski. I appreciate the opportunity to hear his views about the elections and the way forward. As you know, the United States is a partner of this country, so it was a good conversation. I will be holding similar meetings with the other leaders whose parties won mandates in this election. Лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски и представници на партијата имале средби со амбасадорот на Европската унија во Македонија Самуел Жбогар и норвешкиот амбасадор Арне Санес Бьорнстад. На средбата со Жбогар, како што информираат од пресцентарот на партијата, покрај честитката за успешно спроведените избори, биле пренесени неколку пораки од Брисел. Поточно дека Брисел цени дека изборите биле слободни и фер, имало голема излезност дека тоа е многу позитивно примено во Брисел и дека иако имало многу негативни предпоставки во однос на изборите и изборниот ден, сепак имало мирна кампања и мирен изборен ден. Груевски потенцирал дека партијата повеќе од две години е загрижена од риториката, но и активностите кои беа превземени при протестите кои се случуваа во Македонија, како што беа палењето на канцелариите на председателот на државата, кршење и уништување на државен имот, обидите за насилно влегување и палење на штабот на ВМРО ДПМН, што беше спречено од полицијата и редица други слични постапки. ВМРО ДПМН потенцираше дека поддржува мирни демонстрации и не поддржува говор на омраза, но дека жали што Брисел и Народната заедница не изразуваше ваква загриженост и во претходните две години додека се одвиваа демонстрациите. На средбата со амбасадорот на Норвешка, ВМРО ДПМН го осудили обидот на партиите кои ги загубија изборите и нивните поддржувачи преку поголем број жалби да издействуваат незаконско гласање на членовите на Државната изборна комисија и изигрување на волјата на граѓаните, при што било нагласено дека ВМРО ДПМН на тоа одлучно ќе се спротистави и нема да дозволи спроведување на постизборен инженеринг во Република Македонија. Исто така од страна на ВМРО ДПМН било истакнато дека за време на изборите СДСМ вршеле плаќање на гласачи особено во социјално ранливите семејства, што барем во еден дел било документирано од надлежните институции и за истото се водат постапки, додека од страна на ВМРО ДПМН немало ниту едно прекршување на законот. Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој најави дека во јануари преку јавен повик ќе започне доставување на барања за користење на средства од ИПАРД програмата. Охридските земјоделци се заинтересирани да аплицираат за добивање средства преку оваа програма. На 17 јануари ината година ќе биде објавен јавен повик за користење на финансиски средства од петата компонента за инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската унија. ИПАРД програма за период од 2014 до 2020 година. Засега постои голем интерес кај охридските земјоделци за добивање на финансиски средства од оваа програма. ИПАРД 2 компонентата е наменета за сите физички и правни лица кои што се занимаваат со земјоделство. ИПАРД 2 компонентата опфаќа неколку мерки кои ќе бидат финансирани од оваа програма. Првата мерка е инвестиција и модернизација на земјоделски стопанства, се со цел со надградба на да достигна до стандардите на Европската унија. Втората мерка е инвестиција
на земјоделски производи, каде што имаме преработка и маркетинг на сите земјоделски и рибни производи. И третата мерка е диверзификација и развој на руралните економски средини. Правилата за користење на финансиските средства од ИПАРД програмата налагаат претходно склучување на договор на потенцијалните корисници со Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој и реализација на одобрената инвестиција согласно претходно договорените услови. ИПАРД 2 компонентата се разликува од ИПАРД 1 по тоа што ИПАРД 1 се финансира овошни лозови насади и градинарски посеви. Сега во ИПАРД 2 компонентата, покрај овие што ги напоменав, ќе бидат внесени и житните култури и фуражните култури. Тоа е новина во оваа програма која ќе биде во јануари 2017 година. Сите баратели, односно корисници, кои што поседуваат насади со лозије, со овошје, градинарски култури, тие што има житарици, фуражни култури, ќе може да конкурираат за добивање на овие средства од ИПАРД програмата. Јавниот повик за користење средства од ИПАРД програмата, кој ќе биде објавен на 17 јануари идната година, ќе трае 45 дена. За начинот на аплицирање, подготовка на документи и за други совети, регионалните оделенија на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и руралниот развој им стои на располагање на сите заинтересирани земјоделци. Благодарение на проектот да одгледаме повеќе пченка, Македонија го зголеми производството на пченка за 11%. Согледувајќи го бенефитот и потребата на системот капка по капка, во програмата за рурален развој за наредната година, Министерството за земјоделство проектира дополнителни 3 милиони евра за субвенционирање на 80% од оваа инвестиција. Македонија го зголеми производството на пченка за 11% благодарение на проектот да одгледаме повеќе пченка, во рамките на кој на над 800 хектари со пченка се постави систем капка по капка. Заради одличните резултати се планира ваков проект да се проба и на други земјоделски култури. Резултатите кои што слушавте се извршни, 13 тони по хектар од во зрно од пченка и некаде 80 тони силажа, што е за 3 до 4 пати повеќе од просечното производство на пченка во Република Македонија. Во тој правец ние како Министерство, имајќи го ова позитивно искуство, веќе од 2017 година ќе пристапиме вакви демо фарми, односно демо полиња да организираме и на други земјоделски култури. Проектот за експанзија на мали бизниси да одгледаме повеќе пченка го реализираше УСАИ, та истиот беше кофинансиран од владата на Швајцарија. Многу сум среќна од тоа што ги гледам резултатите од оваа иницијатива. Не само поради тоа што таа носи подобри приноси, меѓутоа заштедува вода, попријателска е за околината. Исто така нешто што градоначалникот на Могила веќе го кажа утрово, а тоа е дека овозможува потенцијал, овозможува младите земјоделци, младите луѓе од руралните средини да имаат шанса да останат во Македонија, да продолжат во неа, да живеат и да работат продуктивно. I think that the Grow More Corn initiative is an excellent example of how international cooperation. Мислам дека иницијативата да одгледуваме повеќе ченка е одличен пример за тоа како развојните агенции можат да бидат партнери со државата и со руралните заедници за сите заедно да го подобрат производството на пченка, меѓутоа и животниот стандард на руралните заедници. 4-годишниот проект беше заокружен денеска во рамки на земјоделскиот сајм Тракторијада во општина Могила. Градоначалникот Пивковски истакна дека преку овој проект могилчани видоа голем бенефит. Во Могила моментално се навонуваат околу 300 хектари систем капка по капка на површини кои што се застапени со фуражни култури пченка и градинарски култури. Ова веќе зема замав и со новата ИПАРД мерка, значи мислам дека могилчани комплетно 100% ќе се опременат со нови системи за наводнување. На земјоделскиот сајм Тракторијада се представија 16 производители и дистрибутери на механизација, опрема и семенски материјал од Македонија, а посетителите директно можеа да разговараат со нив, како и да се информираат за добивање средства од ИПАРД програмата и новитетите при обработката на земиштето. Говорот на омраза е се поприсутен на социјалните мрежи, каде што тешко може да се докаже заради анонимноста на корисниците на овие мрежи.
Говорот на омраза е најчесто поврзан со актуелните обштествено-политички случувања. На оваа тема вчера во Охрид дискутираа државни институции и невладини организации. Социјалните мрежи се преплавени со говор на омраза, констатираат од Хелсиншкиот комитет за човекови права во Република Македонија. Тој не само што е се поприсутен, туку и е тесно поврзан со сите обштествено-политички случувања во државава и најчесто се врзува за она што е актуелно во моментов во нашата држава. Присуството на говор на омраза на социјалните мрежи понекогаш се докажува многу тешко заради анонимноста на некои од користинците на ваквите мрежи. Меѓутоа има чисти случаи каде што е познат профилот на оној кој што го шири говорот на омраза и од тука сметам дека не би представувало проблем за истиот тој да се гони. Интересно е, значи, пријавувањето на говорот на омраза во однос на социјалните мрежи има неколку механизми, значи пред се може да се пријави на самите социјални мрежи, односно на Facebook или на Twitter, кои што имаат воспоставени механизми за пријавување на говорот на омраза и таквиот говор на омраза веднаш би се отстранил од самата социјална мрежа. Се разбира доколку профилот, односно идентитетот на тој кој што го шири говорот на омраза е познат, постапка може да се поведи пред домашните судови, односно да се пријави во полициските станици, пред јавните обвинителства, кај Народниот правобранител и сите други достапни механизми во државата. На Народниот правобранител му е дадено посебно право и надлежност да води посебна грижа за заштитата на правото на недискриминација во Македонија, но од оваа институција вела дека граѓаните и пошироките обштествени структури многу тешко го препознаваат говорот на омраза, а не се запознаени дека Народниот правобранител може да преземе дејства за негово спречување. Пред Народниот правобранител, за жал, до денес не е поднесена ниту една представка по основ, стрикно основ говор на омраза. Значи, тоа е уште еден сегмент дека граѓаните и пошироките структури во обштеството не само што не го препознаваат говорот на омраза, туку, за жал, и не познаваат дека Народниот правобранител може да превземе дејствија спрема спречување на говорот на омраза, негово санкционирање, заради тоа што, да подсетам, на Народниот правобранител му е дадено посебно право и надлежност да води посебна грижа за заштитата на правото на недискриминација во нашата држава. Како што велат од канцеларијата на Народниот правобранител, говор на омраза има спрема секоја група со заеднички идентитетски карактеристики. Најчесто е таа по однос на социјалното потекло кон ромската заедница, по сексуална ориентација кон ЛГБТ заедницата, спрема етничката припадност, спрема заедниците во Република Македонија кои се во малцинство, особено кон албанската заедница. И секако во последно време, како што велат од канцеларијата на Народниот правобранител, особено во последните денови, е се по присутен говорот на омраза по однос на политичка определеност и убедување. По повод празникот преподобен Нектар и Битолски, вечерва во манастирот Светина Мухридски во Охрид се служи вечерна празнична богослужба. На неа чиноначалствува митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. По повод празникот утре со почеток во 8 часот и 45 минути, исто така ќе се служи света архиерејска литургија, на која ќе чиноначалствува митрополитот Тимотеј. На 19. декември во понеделник во црквата Свети Никола Геракомија во Охрид, со почеток во 8 часот и 45 минути, ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот Свети Николај Мирликиски Чудотворец. Околу 300 деца ќе учествуваат во бадникарската поворка Вечниот Бог во Охрид. Масовни бадникови поворки ќе се случуваат во 9 градови низ Македонија, кои ќе го навестуваат Христовото раѓање. Идејата е да се воспостави традиција на православно празнување на бадник со пеење на православни црковни песни. По четврти пат во Охрид на Бадник ќе одекнува песната «Вечниот Бог». Околу 300 деца ќе учествуваат во бадникарската поворка, чија цел е да се почувствува радоста и љубовта која Христос ни ја дава. Сите поворки ќе бидат составени од деца и млади кои ќе се движат пред домовите на православните верници и разни институции. Вечниот Бог слезе и во дева се вселим. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Сетна сум, што сум дел од оваа поговор.
Свеќен сум што учествувам. Многу сме радосни што како организатори го откоренуваме онај пагански начин на прославување на овие празници. Затоа сакаме да упатиме една порака до сите родители, да ги упатат своите деца да земат учество во оваа поворка. Вели Летка Филипова, дел од организационниот одбор. За разлика од претходните години, многу сме радосни што овој старт е многу побројан од претходните години. Значи, околу 200 деца се пријавени во моментот, а очекуваме таа бројка да биде достигната и до 300 до крајот на подготовките. Пробите се одвиваат во салата во Основното училиште Христо Узунов во 14 часот, а се добредојдени да се пријават сите дечиња кои сакаат да учествуваат во оваа поворка, додава Филипова. Песната е прифатена и од помладите, и од постарите, вели Снежана Петреска, дел од организационниот одбор на Бадниковата поворка за Охрид. Па види, самото торжество на песната е нешто прекрасно чувство, посебно и за нас, а најпоќе за децата. И многу ја прифаќаат, значи веќе ја знаат и деца од 5 години веќе ја знаат песната. За сите бадникарски црковни поворки задолжени се храмовите во градовите низ Македонија. За овој Божик вакви бадникарски поворки се предвидени во Скопје, Битола, Радовиш, Прилеп, Охрид, Тетово, Гостивар, Кичево и Ресен. Стружани оваа година ќе уживаат во едно од најинтересните предновогодишни случувања модниот ден 2016, кој е во организација на студиото за танц Бах. Богатата програма вклучува необично убави модни ревии на кои моделите ќе носат облека од познати бутици од Струга, балетски точки на студиото Бах, а годинава свој музички перформанси ќе имаат Шајн, DJ Face и Дарко Илиевски. На 23. декември, по четврти пат, ќе се одржи моден ден во Струга. Настанот ќе биде во стилот на студиото за танц Бах, со необични модни реви и шоуденс точки, а ќе представува и мала преновогодишна забава за децата кои членуваат во студиото, нивните родители, како и пријателите на Бах. Подготовките веќе привршуваат и скоро се е спремно за ова интересно случување, кое сите со нетрпение го очекуваат, велат од студиото. Скоро е све подготвено, при крај сме со подготовките, најбитните делови се завршени. Сега уште остануваат неколку проби до самиот крај, во петок. Дел од ревиите, 10 реви се некаде, дел од ревиите се спремни, со све комплети, облека и гардероба, све одбрано. А дел остануваат до крајот на неделата, ќе се одберат и тие. Покрај модните ревии и балетски точки на студиото за танц Бах, програмата ќе биде збогатена со одлични музички перформанси за кои оваа година се задолжени момците од групата Шајн, DJ Face и Дарко Илиевски. Се разбира, и овој пат ќе има многу изненадувања и подароци за публиката. Па искрено да ви кажам, Тања и Ивана никогаш не спремаат обични реви. Секогаш тие ревии се соигра со танц, секоја ревија и секој бутик има различна приказна самите за себе. Така да чувството е прекрасно. Значи самото влегување во студио за танц Бах е специфично. Значи полн си со еуфорија, радост, веселост и ја попримаш да речем музикална атмосфера. Како и секоја година, така и годинава заинтересираноста за посетување на овој настан е голема, но бројот на местата е ограничен поради капацитет на седишта во салата во која се одржува истиот. Оваа година за прв пат ќе има само 100 покани во продажба. Мислам дека сме околу 9 машки модели. Дружењето со машките модели, како и со женските, е стварно прекрасно, бидејќи сме собрани како екипа, сите се знаеме, дури и нашето дружење продолжува и после пробите, а често и пред пробите, така да се создава една стварно супер атмосфера во која што уживаме сите да работиме. Модниот ден е во организација на познатото студио за танц Бах, со помош на поранешната Мисна Македонија, стружанката Ивана Сомилеска. Во дневникот на регионалната телевизија у 2 минути за временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија У2, го следевте централното издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер.